Македонското членство во НАТО беше препознаено како врвна стратешка цел заедно со членството во Европската Унија. Меѓу нас се дел од ветераните на македонската одбрана, кои што своите кариери ги посветија на остварувањето на оваа цел. Но, факт е дека за остварување на оваа стратешка цел беа вложени огромни напори и направени големи жртви и болни компромиси. Членството во НАТО претставува и гарант за стабилноста на македонската економија. Стабилност која значи можност за странски директни инвестиции, но истовремено и уште позначајно, можност за македонски компании да учествуваат на НАТО пазарот, кој изнесува над 10 милијарди евра годишно. Со членството во НАТО ја зацврстивме својата безбедност, но и даваме свој придонес со свои капацитети во зацврстувањето на регионалната и колективната безбедност. Од нашите 31 земја сојузник имаме голема поддршка во развојот на вооружените сили.